Здраво на сите, јас сум читачот и добре дојдовте на мојот канал. Идејата за ова видео во кој што би изборувал и би презентирал не само еден роман, туку би изборувал за два куси романи, меѓутоа романи кои што ми оставија голем впечаток и се сериозни, длабоки романи, напишани од исто така сериозни, едни всушност од најголемите и најпознатите живи писатели во моментов, и обидот да направам дури некакви, да извлечам некакви паралели и да направам мала споредба меѓу овие романи, кои што ги обединува, има една заедничка ничка, има еден заеднички мотив, а тоа е мајката. Ја одложував оваа идеја, не знаев како ќе излезе, сигурно 7-8 месеци се борев со оваа идеја, меѓутоа одлучив на крај да пресечам и да го снимам ова видео, затоа што ова се два романи кои што заслужуваат нашето внимание и мислам дека вреди да се прочитаат и да се кажат неколку збора за овие романи. Првиот роман е романот Куклата од Исмаил Кадаре. За мене Исмаил Кадаре, ова беше прва средба со Исмаил Кадаре. Долго време се мислев кога да почнам да го читам, затоа што е најголемиот албански писател, па веројатно било кога, меѓутоа и еден од најголемите, најпознатите светски писатели во моментов. Не почнав со, да речеме, генерал на мртвата војска, за кој што снимив подоцна видео и го има на каналот, или, да речеме, Палата на соништата, романи кои што ги прочитав отпосле, од кога го прочитав овој роман Куклата. Меѓутоа, ова беше една вистинска убава средба со Исмаил Кадаре во овој кус роман, кој што е еден од неговите последни романи, го има напишано во 2015 година, ако не се лажам. Ова издание на Литература МК или Арс Ламина, преводот е од Алида Муча. Исмаил Кадаре во овој роман прави еден приказ на животот на неговата мајка, на некој начин може би еден трибют на таа, тивка жена која што живеела на некој начин повеќе од незиниот живот, на некој начин во сенка и во позадина. И тој вели дека добива информација дека неговата мајка е на умирање, се качуваат со неговата сопруга Хелена на првиот авион од Париз за Тирана. Меѓутоа, од каде идеја за куклата? Неговиот роднина, кој што ја пренал во раце во станот на незината сестра, каде што веќе била во лоша состојба, вели, беше толку лесна, речи си, како направена од хартија. И на Кадаре му светнува, му дојде една слика како кукла од хартија, и од таму е името на куклата, и цело време тој зборува како за куклата, за неговата мајка. Едноставно, незиниот живот, почнувајќи од времето кога како млада невеста доаѓа во куќата на неговите предци, една стара позната куќа која што планирам да ја посетам во Джиро Кастро, или Джиро Кастро, тоа е најјужниот албански град близу до Грција, и од кога ја прочитав ова книга, одлучив да при прва прилика одам и го посетам. Сега таа куќа е претворена во музеј посветена на Исмаил Кадаре, и го прикажува незиниот живот од времето кога како млада невеста оди во таа куќа со трема како ќе биде прифатена нејзината авторитетна мудра, така наречена свекрва, животот со нејзиниот сопруг. Го прикажува иако сопругот, татко му на Кадаре, не е многу присутен, сепак зборува нам, има многу убави сцени каде што бабата на Исмаил е скандализирана од фактот дека синот по дефолт не ја зазема незината страна, и кога ќе се врати од работа, тој се однесува како судија да процени покрај некоја после некоја кавга кој е виновен, дали неговата жена или неговата мајка, и таа е шокирана од тоа дека тој не ја зазема незината страна. И во кратки сцени прикажани се делови од незиното минато, подоцна преселбата во големиот град Тирана, како Исмаил почнува да студира, па подоцна оди во Москва да студира, па како полека влегува во светот на литературата, и како полека мајка му на некој начин излегува од сенка и се запознава со неговите пријатели, почнува се движи низ Тирана, почнува да има некаков социјален живот, и се до времето, додека до времето на незината смрт, кога при последните посети таа му вели: а добро, што си сега французин? Или со еден трепет дека таа нема да го види повеќе. И ова е, нема патетика, и кај Хантка, и кај Кадаре нема патетика во смисла на тоа сентименталност и некакви, па некакви длабоки описи. Меѓутоа, кај Кадаре има една поголема интимност, поголема нежност,
за неговата мајка која што како кукла од хартија на некој начин живее на живот на сенка, сметејќи дека е инфериорна, сметејќи на многу пати има ни многу убави интимни моменти каде што тој на некој начин и несвесно ќе ја навреди и таа ќе му каже на пример: „Да, да знам дека јас не сум толку паметна како вас“ или така натаму. Една многу многу интересна фигура која што како што прогресира времето, таа едноставно полека излегува од таа сенка, меѓутоа постојано целиот живот живее со една можеби несигурност, со една повлеченост, една повлечена фигура. Еден прекрасен, прекрасен портрет на неговата мајка. Едноставно се заокружува, почнува романот со куќата во Джиро Кастро и завршува со една многу убава сцена во таа иста куќа. Е, сега, Петер Хандке. Петер Хандке е еден пред неколку години ја доби Нобеловата награда за литература. Контроверзна личност, многу луѓе беа исто така шокирани, скандализирани од таа одлука поради негови некои политички убедувања во однос на Милошевич, Србија. Може да прочепкате и да видите повеќе за тоа. Сега нема да се занимавам со тоа, може би некој ќе снимам видео за тоа. Како да ја одвоим, дали можеме, тоа е едно тешко прашање, дали можеме литературата или уметноста да ја одвоиме од уметникот или од писателот, животот, дали се тоа поврзани, тие морални, етички прашања, меѓутоа може тоа да се дискутира во друго видео. Ова е неговиот роман „Несреќа без желби“, кој што го пишува веднаш по смртта на неговата мајка во 74-та година. Ова е издание на Магор и преведено е од Ксенија Чочкова во 2011 година издадено. И ова е кус роман, буквално 75-6 страни има со мало издание. Меѓутоа, ова е уште на самиот старт, ќе кажам, ова е едно од најдобрите дела кои што сум ги прочитал и ова за мене е ремек дело. Знам, може би некој од вас, ако сте го читале, не сте го доживеале на тој начин, може да се дискутира, меѓутоа, оваа мала книга, оваа мала новела, овој роман, кус роман, кој што исто така прашање дали е роман или едно сеќавање, еден автобиографско или еден омаш портрет на мајката, на неговата мајка, на Хантке, тоа е дискутабилно, меѓутоа не е ни важно. Тука исто така тој почнува со она дека кога дознава дека неговата мајка извршила самоубиство на 50 години или на 52 години, и тој чувствува, доаѓајќи на нејзиниот погреб, чувствува дека веднаш треба да се соочи со нејзината смрт и да го запише тоа и дека подоцна ќе размислува. Меѓутоа, тоа искуство да направи на скица, еден приказ на нејзиниот живот. Меѓутоа, стилот на Хандке, иако на некој начин подсетува, е сличен со стилот на Кадаре во однос на тоа дека нема патетика кај него исто така, има дистанцираност. Меѓутоа, ни стаа дистанцираност, сепак има одредена интимност. Се гледа дека неговата мајка ја со љубов и со почит пишува за неа. Стилот на Хантке е поинаков, тој исто така почнува низ куси сцени од нејзиното детство, па подоцна нејзиното првата работа, па првиот брак, па за втор брак со германец, па заминувањето во Германија, па живењето со семејството на нејзиниот маж, па враќањето повторно во нејзиното, таа е по потекло и Хантке е по потекло всушност од делот од Австрија, во кој што е многу близко до Словенија, мислам дека се вика Коруška, таа област. И тоа, ова е „Несреќа без желби“, знам дека е ова звучи и трагично и депресивно овој наслов, меѓутоа на некој начин и всушност таков и е нејзиниот живот. Меѓутоа, Хантке го прикажува тоа и на еден многу брутално искрен, би рекол, начин, на еден без да се внесува емотивно премногу, без сентименталност, меѓутоа на многу многу отворен, многу соголен и многу убав начин. Ќе ви прочитам само неколку реченици и за да видите како пишува Хантке и каков е неговиот стил и каков е неговиот однос кон пишувањето и кон сеќавањето за неговата мајка во овој роман. Тој вели: „Нема тука никакви можности, се е веќе предвидено. Малечки додворувања, кикотење, кратка неприсебност, а потоа за прв пат туѓ
сериозен израз на лицето, со кој повторно се воведува ред, па првите деца, уште малку време поминато во кујната по незиното средување, од почетокот никој не ја слуша и самата престанува да слуша. Разговара со себе, потоа болки во нозете, проширени вени, само уште мрморење во сон, рак на половите органи и смрт со која на крајот е исполната и судбината. Така дури се викаат и станиците во една детска игра, што девојчињата во околината ја играат многу често. Изморена, истоштена, болна, тешко болна, мртва. А кога ги прочитав овие зборови, навистина бев силно трогнат. Не само затоа што ова е приказ на една жена, на неговата мајка, на мајката на Хантке, меѓутоа ова е приказ на животот на многу жени кои што живеат, особено во тие години живееле еден тежок живот, живот во на некој начин анонимност, живот во кој што умираат со ништата од детството. Да, мајка му тоа прикажува во незиното детство, во незината рана младост како жива, игрива, дури на фотографиите и светкаат и блескаат очите со желба да го искуси животот и полна со живот и потоа низ животни сцени, животни сочувања, како сето тоа умира едно по едно, едно по едно, како почна да ги потиснува работите, како е соочена со пиењето на незиниот сопруг, растењето во сиромаштија, во беда, изблици на обиди да се дотера, да излезе од та монотонија, од та болка, читање на книги заедно со нејзиниот син, дискутирање, меѓутоа читање на сите тие романи на Хамсун, на Кафка и на сите тие писатели, гледајќи низ призма на нејзиниот живот, дали ќе се препознае, па ќе каже, ма не, овој мојот живот не е таков и таков. На многу тажна, меѓутоа, повторно, не е патетична, приказна. Што би можело да се каже за овие два романи? Прво, оно што е интересно, што и двата романи почнуваат на ист начин. Почнуваат со смртта на мајката, со гласот што доаѓа до нив, со информацијата дека настапила смртта на нивната мајка или на мајката на кадане на умирање, и потоа правење на една ретроспектива, на прикажување на животот на овие две жени кои што живеат во слично време, меѓутоа живеат во различна култура, едната живее во Албанија, другата живее во Австрија, Германија, во едни побурни времења, може би во животот на мајката на Петер Хантке. Почнува од тамо, меѓутоа стилот на кадар е по, може би малку поинтимен, повклучен, поинтимно вклучен во животот на неговата мајка. И оно што друго би можело да се направи како мала споредба е што кај мајката на кадаре почнува од позадина, почнува од молк, почнува како сенка, како нели како кукла, нели од хартија, меѓутоа потоа како на некој начин се опушта, се навлегува во животот, влегува во одредени кругови каде во кои што незиниот син ќе внесе пријателите, неговите пријатели, драмски писатели или поети или писатели, да полека на некој начин испливува на површината, иако таа до крајот на животот е повлечена и е едно присуство кое што не е нападно присуство, кое што е тука, кое што љуби, кое што не е одсутна, не е индиферентна, меѓутоа е кршлива, е плаштива, е може би интровертна. Додека обратно кај мајката на животот на мајката на Петер Хантке, е обратно, таа почнува, влегува силно во животот, почнува да работи, почнува се осамостојува, меѓутоа влегување во брак и сериозноста на животот ја носат до едноставно деклинација, на постојан пат, удар по удар по удар, за на крајот таа е веќе и болна и веќе нема никаква желба за живот. Едноставно на крај ќе си го одземе животот, дури и пишувајќи проштално писмо, средувајќи ги сите нешта. И тоа се може би некои споредби кои што се може да се кажат. Ова се два романи кои што се различни и слични, кои што ви ги препорачувам, баш ме интересира од кој ќе ги прочитате вашето мислење. Не би должил повеќе, ете го, снимив и ова видео, во кој што зборувам за овие два романи. Друго, единствено друго видео во кој што зборувам
за две графички новели, а тоа е кога зборувам за Маус и за Ермина, се две графички новели ги има на мојот канал. А може би во иднина ќе правам вакви споредби, доколку имам инспирација за тоа, меѓу два романи или два писателя, писателки. А толку за ова видео, бе, поздравувам, чувајте се и се гледаме со наредното видео. Чао!